Синоќа додека се движев на плоштадот Македонија, 16:30 некаде, бев нападнат од некој непознат сторител, да речем лице, кое што од изненада дојде до мене и ме удри, не очекував такво нешто. И додека се соберам, лицето избега. Успеав да го оттргнам, па избега. За мене е кукавички чин некого да нападнете така, од мира мила вола. И очекувам дека институциите на системот навистина превзедоа сите мерки и дека сторителот ќе биде најден за брзо време. Ова не е напад само како на мене, како на личност, туку на пратеник зад кој што стојат 10.000 граѓани и тие 10.000 граѓани, де факто, јас за нив спроведувам некои политики во Собранието на Република Македонија. Ние треба да дискутираме и да се расправаме со аргументи, а не со тупаници, со физички пресметки. Тоа не е добро за Република Македонија. Ако и пратениците не се сигурни, значи граѓаните нема да бидат сигурни. Очекувам дека вакви инциденти нема да има во иднина врз моите колеги, бидејќи и да не нападнат и да не елиминираат, ова е политика која што ќе ја спроведуваат потоа некои други. Нашата интенција е Македонија да влези во НАТО и во ЕУ и од таа намера вакви испади нема да не поколебаат да ги реализираме. Значи, стратешките цели на Македонија се многу поважни од индивидуалните, да речам, дејанија на лицата. Има ли овој акт некаква поврзаност со изгласувањето на Законот за употреба на јазиците? Можно е да има, бидејќи ниту го познавам човекот, ниту кажа зошто тоа го прави. Претпоставам дека целата клима која што се создаде во јавноста против нас пратениците доведе до ваквото негово необрачунливо однесување и ако е тоа, му порачувам дека ниту мене, ниту другите колеги вакви настапи и чинови на насилство нема да не поколебаат кон нашата крајна цел, која што ви ја кажав е членството во НАТО и во Европската Унија. Мислам дека е индивидуален чин, но е поттикнат од, велам, таа клима која што се создаде, дека ние сме некои кои што работат против Македонија, предавници, наши слики имаше изналепено секаде, така да мислам дека ова е чин на едно манипулирање со граѓаните кои што не може да ги проценат точно политичките случувања во Република Македонија и потпаднале во некоја пропаганда и решиле да е некоја правда да се испроведуваат самостојно. Мислам дека повторно е ова изолиран случај. Јас слободно и понатаму ќе се движам, немаме од што да се плашиме и немаме од зошто да се браниме, меѓутоа ако веќе овие случаи станат пракса, ќе мора и ние да размислуваме да се заштитиме.